150 денара, јатката. Шлупката 100 денара. Ваше производство? Да, наше. Така ви се исплаќа на пазар да ги продавате? Ама не се исплаќа, ама мораме, што да правиме. Немаме откуп задруги. Едно време беше убаво. Задруги ќе земи, ќе да пари за раз, а збири. Кога има трговци, кога нема сега да земат. А гравот ваш ли е? Наш е. Колку е цената? Цената 130 денари, 120. Колку пари е празник? 120. Колку пари ви е морков? Морков е 40 денари кило. Така, ваше производство? Да, лично наше производство и това е. Така. Имате морков, имате... Има магдановче, има 10 до 15 денара се движи, исто домашно. Пашканати имаме 10, 20 и 30 парченце. Целери има 30, 40 и 50 денара, се домашно. Цвекло има од 20 до 30 денара. Има трупки, црна и бела трупка, 40 до 50 денара. Еколошки се тие, ептен и за уви се, за се. Това е. Блитва имаме, 10 денара е топченце. Крумит стари има 25, 20. Така, имате и производи кои што веќе почнаа да се појавуваат и на нашиот пазар. Има, да, еве, таму има марула, имаме. Така, од типот на целеро. Целеро е тај нашо, домашно производство. Пашканато е наш. Колку струмичани имаат интерес за овие производи? Ми има, младите поимат, поголем интерес имат младите. Ама старото не ги знаат тие работи, за това. Това е. Мислите ли дека е ефтин пазарот во Струмица? Абе, ефтин, нема луѓе, не е ефтин, не е и скап, нема потрошувачка, нема такво, да дојде право да си зема и такво. Зимат по едно парченце и така, нема. Кромидот 15, марула 15, моркви имаш 30, стар кромид 30, домати имаш 90, 15, јаболки 30. Според вас, нудите ефтини или скапи? На некој му е скапо, на некој ефтино. Према робата не, са има лук, има разлики. Тај 20, а тоа и 10. Значи има за сечиј џеб? За секој џеб има, да. Денеска за сечиј џеб. Денеска е нормално и сум задоволна и си купуваме. Скапо, ама што да правиме? Мора нешто да земаш. Баш за сечиј џеб, да ти кажам. И добар е денеска, доста богат пазарот е. Супер е, што 10 динара, 10 динара. Да. Великден, мислите ли дека цените треба да си останат исти? Мислам дека треба да си останат исти, да. Посебно јајцата. Во пресрет ни иде Великден. Да. Ги поскапите ли јајцата пред Великден? Не, ќе се намалат, не, абе, тоа 7, 8 динара не може да биде повише. Се, добро, пазарот е малку слаб во Струмица, нешто немамо народ ли, како ли, не знам што е работа. Мое, мое, мое. Не, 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 ја не сум. Ми не смо трговци, ние смо за домашно што произведемо, тоа ќе даде спаначе малку. Кокошките сте сега некој јајченце, нешто такви работи.